дечки, сори, ова беше вистината за мене, ја не се водам спрема мудборд. Значи, може дизајнот да ти биде еден круг, ама ако ти знаеш да смислиш приказна, ова е многу битно. Да си креативен, да знаеш да смислиш приказна. Знаеш, многу луѓе мислат дека во денешно време талент е да знаеш убаво да црташ. Ја искрено сакам се да ми е скоцкано, се да ми е поред. Пошто не можам да функционирам ако имам скроз слобода, морам да имам некакви насоки. Се сеќавам, беше 11 навечер, ја работам презентацијава у Public Room, само ја завршувам и звонам на мајка ми, ја завршив презентацијата. И ми викам, окей, иди си дома. Имаме да мал челендж за тебе, да дизајнираш лого во 60 секунди. Види, ја е многу добро за ресерч и за давање идеи за такви ствари, I love it. Значи, истото прашање и неговиот одговор за секогаш ќе седи врежан во мене. AI никогаш нема за мене дизајн. Уметност не може да замени. Така да, AI, do my dishes, please. No. Ми звони баба ми. Поздрав за камерата. Еча. Здраво на сите, добро дојдовте во Ињу подкастот. Денеска ќе зборуваме за кариера во графички дизајн. Ако ви се допаѓаат вакви разговори, стиснете subscribe за да не ја пропуштите следната епизода за дигитален маркетинг. Јас сум Лина Белевска заедно со Јана Андреевска. изучуваме графички дизајн на Ињу академијата. Здраво, Јана. Здраво, Лина. Да почнеме со дискусија. Ајде да почнеме. Дора, нема ми кажеш прво како си, дали Како си си, добра, како у школа, ајде да почнеме со испрашување. Не бива вака. Како си, Јана? Да ти бидам искрена, окей, сум денеска ми се свига, сончев е денот, убав е, I like it, малце поразлично. Пролет иде и I feel so excited about that. Ти како се осеќаш, Лина? Супер. Имаш трема? Не. Пајде таму прашуваме некои прашања. Ајде. Си се прашуваме прашања и тоа е тоа, ќе си излеземе од тука. Нема везе. Што е она што научи на Академијата за графички дизајн, а не очекуваше? Кога прв пат почувствува, окей, јас стварно можам? Прв пат се почувствував окей, дека стварно можам буквално на првиот час. Прв ментор ни беше Иле и така он некако интро ни даде и мислам дека многу голема самодоверба ни даде дека можеме и дека да се работи дизајн стварно може да биде интересно. Инаку, не знам, низ целава програма до сега сум, значи, реална ќе бидам, сум кубела и коси, такви ствари сум плачела, значи, затоа што сум многу неодлучен човек и стварите ги правам у 5 за 12 некако и многу ми доаѓало да се откажам, ама ме научи Академијава баш да не се откажувам, бидејќи се е процес и... Да. Знаеш, најбитно е кога нема да се откажеш за нешто банално. Не знам, некако така ја многу дизајните си ги сваќам секако сериозно и дека мора баш сега се одма добро да биде дизајнирано. И давам си од себе и се осеќам дека кога нема нешто да давам си од себе, така ми е како не, што знам. Ја осетив на првата работилница со Иле што беше. Добро. За фестивал. Да, таа беше добра работилница. Тоа у 3-4 сати да скоцкаме нешто под притисок, ја не знам дека така можам под притисок да работам. Иначе буквално тогаш многу беше кул, зашто требаше да смислиме концепт за фестивал и FYI и ја не знам, работев како креативен директор и мислам дека најтешко баш во таа работилница ми беше некако да го скршам мразот, зашто не се знаевме тогаш сите толку и не дало се знае. Да, и имаше некои луѓе што можеби име поише проблем да зборат пред други луѓе, нака седнувам и сум као дечки, дали вие сте биле на културни настани? Не знам, ти не бевме во иста група, затоа ти кажувам што исто ја бев во мојата група и седнав ти тоа. Да, буквално и ја. Другар, мислам, правеше он дизајни, некој пишуваше, некој презентација, некој мудборди, така многу ми се свиеше таа работилница ептен. Да. Кој беше најдобар ментор и зошто? Како изгледа добар фидбек, дали строг, коректен? Сега вака. Многу ги сакам, значи Емилија, Емка и Иле, затоа што не знам, некако мислам, особено Емилија, некако така пристап од незин и незиниот начин на предавање, многу мене ми пријаше и
Јас сум таков човек кој што сакам да ми каже, значи некој зошто е ова вака, зошто тука има не знам пентул, зашто тука има вака, зашто тука и мислам дека бидејќи јас сум таков човек и начинот на кој што предаваше Емилија баш се вклапаше. Ја мислам дека многу научив од неа, реално и од Илја, многу ми се свигаш он, мислам, неговиот пристап на што не запозна со се. Што не запозна со се и што секој час имавме нешто ново да запишеме у тетрадка, буквално. Да. Дечки, гледате го овој филм. Да. Дечки, а што мислите сега за постеров? Ајде сега да го истражиме, не знам, дома овој уметник и така некако I loved it a lot, зашто не многу професори тоа го прават. Не знам, имаше некои професори кои што као беа straight to the point, ама мене не ми се свига тоа, сакам малце да се излезе надвор од темата, мислам и да се истражи. Сега не велам дека тоа е лошо, али мислам дека за окей е да се биде straight to the point според мене, зашто реално време траењето за 3 недели да научиш илустратор. Реално е, да, you have тоа to be со straight to the point. Ми беше умилен со Александра, со илустратор. Да. Пошто седнавме и се степ бај степ. Што како да се прави, кога ќе го прашаш. Добре, да. Нели со што има, дали тоа окей, дали тоа треба да се смени, ќе ти каже. Да. Фирмите бараат тоа го бараат оноа и така. Човек, ја на првиот честни илустратор имав нацртано имав нацртано знамето на Југославија. Стварно? Да, со ато беше? Не. Какво, бе? Со звезда. Па не, со ај со звездички имаше. Нема. Немаше? Мислам дека имав нешто горе нацртано, као некоја буква имав нацртано, ама знаменци имав нешто направено. Да. Александар вика, дечки не треба да го прави, треба нешто друго. Не знам што беше. Некако се надоврзува со претходно прашање, најинтересен модул и зошто? Дали те смени вкус? Photoshop. Значи, Photoshop... Кубење коса. Буквално кубење коса. FYI имавме сега да правиме нешто, што правиме? Сега имаме social media дизајн. Кемпејн, да. И social media дизајн, мислам дека ми е најнеумилено. No offense, многу ја сакам менторката и се, али веројатно не ми се свиѓа тоа што треба да дизајнираме некои, мислам, кучиња, нешто такво. Да. Не е ни битно и дел од стварите ги правам на Photoshop и многу се нервирам зашто треба Photoshop да користам. Имав нешто стано како во Close Friends на story и бев која боле него да упалам Photoshop, не у буквална смисла, али да, така беше интересно. Иначе, да, Photoshop, многу ми се свигаше Photoshop, затоа што мислам дека многу ми легна клиентот, мислам тоа што го бараше. Забавли. Клиентот беше иначе Ненад Георгиевски и он е како да кажам основоположник на Скопје Cinema City, музички документарен music фестивал. Да. Музички документарен, да, за филм, нема везе. И не знам, такав на него постерот, мислам, он бараше некој интересен постер и мислам дека процесот на правење на мојот постер беше многу интересен, зашто ако имавме рок од 2 недели да го смислиме тој постер, значи јас 11 дена јас немав ништо направено, буквално немав ништо направено. И 5 до 12. Да, и не, значи беше петок вечер нешто, јас се враќам, не знам, цел ден бев негде и се враќам дома на кај 9-10, јас сум прекапана, значи сакам да си легнам. Само нешто се идам на Pinterest и гледам некои кругови, некои такви ствари. И ти текна таа тематиката со Circle. Да, и само нешто ми текна дека сакам да го направам така постерот типографски со кругови и не знам, буквално го направив постерот 1 сат и онака сватив дека ако влезеш во некој тој креативен флоу, дека многу брзо иде процесот на шо и да креираш, дали е дизајн, дали црташ, дали не знам, било шо. Така да баш беше кул. За тебе што ти беше умилен модул? Мене дефинитивно за лого дизајн. Да? Да, многу ми се свигаше лого дизајн. Како што ни кажа што треба да правиме, нели го прочитавме и брифот за абстракт. Сепак стартап компанија, ама нели имаше што да се прави. Кул се дечките и уште првата идеја што имав да направам
не можам да кажам колку луѓе онака ќе зирнат што правиш, така и така, не ти е добро, не. Ја скоро се посветив на тоа што го правам. Добро. Целосно седав со сати само и Чек, куцам ја на идев лаптоп. од човек на човек. Шо мислиш за- правиш ти да те видам? Иначе така гледам, ја до кај сум, кога некад ќе видам и другите до кај се, за да се осеќам боле. Си се држав за своето, не гледав да лутам идеи, туку само се држав за тоа што Да, го па имам. ти не доби некоја награда. Да ја го победив логото. Да, окей. И ти постерот. Окей, winners. Winners. Дали те прашав? Проект што го работеше и не очекуваше дека ќе излезе такво решение. Епа вака, ќе го спомнам тука постерот за Скопје Cinema City, тој не го очекував, не го очекував тој како нели ми испадна кој што напоменав, ама мислам дека и целата презентација за Адстракт. Значи, мене презентацијата ми беше многу слайдови ми беше и некев да се водам баш на тоа што имаше пратено на Александар, нели да се водиме дечки ова и ова треба да го имате на презентација. Ја малце поинако направив некој ресерч на Google, на Pinterest, не знам на што беше, како луѓе прават презентации за брендинг. клиенти, за бренд и буквално се водев според тоа, знаеш, и некако многу и кул ми испадна целата презентација и многу време дадов, мислам дека цел викенд, значи имав премногу за учење и такви ствари, ама цел викенд го потрошив само за презентацијата. Се сеќавам беше 11 навечер, ја работам презентацијава у Public Room и само ја завршувам и звонам на мајка ми и викам ја завршив презентацијата. Ја викам, окей, иди си дома. Коса падната по Да, ручњаци. буквално не знаеш, беше многу смешно, али баш бев многу прауд. Да, дека ја исто не можев да се одлучам за дизајн, за Адстракт. Нема везе, а ти? Или ја уште на првото на една недела сме на академија и викендот работилница со Иле. Аха, окей. Тоа со фестивал работата. И јас кога го завршивме тоа, се враќам дома и имам како хај некој онака. Уште ми работи мозокот. Не знаев дека толку можам да завршам за мал простор на време и со многу притисок. Да. Иначе тоаш баш беше 1 ноември, значи се сеќавам. Тогаш беше, да. На 1 ноември беше, затоа што ден пред тоа беше Хелоуин. Дента пред тоа бев излезена, значи не знам ни кај не бев буквално. И дома дојдов прекапана, ја бев маскирана у Џокер, главата ми беше цела зелена. Не ми беше зелена, беше со гел направена. И така си легнав, не си легнав. Да, си легнав таква целата disgusting, станав са бајлето у 8:30 се избањав со полумокра коса, дојдов на работилницата. И не знам, беше баш интересно искуство. Многу ми беше јако тоа. Да. И ние некој 2 сати, пошто седнуваме у група и не се знаеме со дечкиве. Да, бе. И ги гледам сите кјутат. И викам, дечка е вака сега, што музика слушате? И еден по еден. Чај дечки сега да не кјутиме. Скоцкавме нешто и јас сум задоволна. Тоа ми беше супер и се враќам дома и им раскажувам вака, тоа се случи, скроз. И да. Човек мене дома ми мислам дека ми фати пена устата толку што многу им кажав што се деси, али нема везе. Next question. Што би им кажала на некој што се мисли да аплицира на New Academy или на Brainstar Next? Дечки, што сакате правите? No, I'm just joking. Да, ја би ви препорачала да аплицирате, зашто реално NU ќе ви даде многу добра основа. Значи, реалноста е дека не може сите модули да се научат у рок од 3 недели. И мене многу ме боли срцето поради тоа, ама реалноста е дека ќе добиете некоја основа и дека потоа понатаму може сами да си се напредувате, што би се рекло, и така учиш преку практика. Да, буквално преку практика. Тоа ми се свиѓа, тоа што се учи преку практика, нема ајде сега раскажуваме, ајде презентација презентирај, готово. Да, буквално, не, интересно е затоа што има многу луѓе што не знаат како е пред клиент, како не знаат да презентираат, уште, значи има и такви некои
деца и кул е академијава, зашто се учиш за некои ствари што ќе ти требаат уиднина, што се реално многу битни, знаеш. Не знам, друго е кога искуството ќе го стекнеш уште од средно, друго е кога од факултет, знаеш, многу потешко ќе ти биде вака имаш нека основа и Да. тоа е. Така да ја би препорачала на сите што се мислат дали да идат, испробајте, као why not. А мене, мислам, топ е се, топ е цената, топ се професорите, менторите, реално и друштвото, буквално ја дека си направив добро друштво, така да. Тоа е топ. Да. Исто така и се нудат стипендии. Стипендиите да не ги забораваме. Да не ги забораваме стипендиите. Така да, ако некој сака да аплицира, имате можност да добиете стипендија до 30.000 денари. Следно прашање. Дали понатаму би се занимавала со дизајн? Да. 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 Значи, ја многу долго време размислав што да правам со животот и како помало, не знам, нешто 9-1 година средно, ја бев убедена дека ќе идам медицина. Кај тоа? Не знам. Значи, буквално учев биологија таму по надпревар идев, по не знам што. Ја бев убедена дека ќе идам медицина и нешто со тек на времето некако влегов во некој creative flow и сватив дека мене дизајн и уметност многу повеќе ми лежи. Мислам, од секогаш ја сум била реално креативна личност. Сега да не се лажеме, значи цел живот се имам бавено со некаква уметност, со цртање, со сликање, со фотографирање, со шо не. Ама секогаш мислев дека тоа ќе ми биде некое хоби, после кога сватив дека окей, знаеш, имам талент, зашо да си го ставам нештото што го имам на страна, ова е реално и за сите што не се сигурни. Значи многу ми е жал кога ќе видам некој талентиран човек и мисли дека нема да успее во денешницава затоа што нема доволно пари или нешто тако. Ја не верувам во тоа, значи многу луѓе ми имаат изборено во животов као, знаеш, нема пари од графички дизајн, нема пари од уметност, не знам што. Јас мислам дека може да има од се пари ако многу се трудиш и ако стварно знаеш како да се снајдеш и знаеш кај да се обратиш. Знаеш која област, да. Буквално, мислам дека тоа е многу битен момент. Така да, тоа реално за сите што се мислат, да, би ви препорачала, скроз е топ прилика. И тоа. Професија или сайд хасл за тебе? Што се подразбира под сайд хасл? Дали за графички дизајн, ако се занимаваш понатаму, професија или повеќе као сайд хасл или нешто трето? Сайд чик. Да. No, just kidding. No. Знаев што е сайд хасл, само така го направив малце по... Може многу да се направи со тоа. Иначе скроз би ме била меин професија, скроз би работела графички дизајн како меин професија, зашто ми се свиѓа скроз нешто креативно би работела во иднина. Мислам, не можам просто да се замислам ако не работам нешто креативно во иднина, не можам да се замислам буквално. Ми нема поента да живеам ако не работам нешто креативно во иднина. Така да, I'm definitely doing something. Ако сега пошто више се запознавме со графички дизајн, со се како функционира, вака ако гледаш нешто на страна, шо ти фаќа око, дали е пекеджинг дизајн, постер, некој брендинг, шо вака ти зима внимание? Шо би правила? Па не, кој ти е, шо ти фаќа најмногу око, например, пекедж дизајн. Знаеш дека реално не знам многу за пекедж дизајн, зашто реално и го немам уште тоа работено. Ама искрено why not? Тоа звучи cool. Сега знам има некој хакатонче за златен дап и баш бев многу импресионирана и како не знам работна атмосфера, како се беше организирано. Така да пекеджинг дизајн why not? Али, не знам, постери, maybe, не знам,
било што реално што е со дизајн. Сега за сега не знам, не можам многу да зборам, затоа што се уште сум многу млада, имам уште многу и може сега едно ќе кажам, утре ќе испадне нешто друго, ама реално why not и постер и било што. Креативна слобода или стабилен систем? Креативна слобода. Секогаш сум за креативна слобода, за било каква слобода сум јас. Буквално нема ништо боле од креативна слобода. Некам да има некаков стабилен систем, некам да си има ред, да се некам ред. Буквално мразам да правам и мудборд и според мудбордот да се водам, зашто никад не се водам спрема мудбордот. Дечки, сори, ова беше вистината за мене, ја не се водам спрема мудборд. Не, али сега и на овој модул што го имаме со Наташа, social media design, буквално требаше да направиме за social media assets. Да, тоа требаше некој концепт да имаме. Ја не се ти се менуваат идеите цело време и сакаш ново да ставаш. Идеите у рок од 2 секунди, значи еден период идев со една идеја и после тоа скроз сватив као 5 минути пред да заврши часот, сватив дека нешто друго сакам, као не знам, не можам да се одлучам ја никогаш, така да не сум за никаков концепт, за ништо строго, сум за само креативна слобода. Ја искрено сакам се да ми е скоцкано, се да ми е поред. Пошто не можам да функционирам ако имам скроз слобода, морам да имам некакви насоки. Ова управо си, демек, да не се водиш по мудборд, да не вакво, пошто сепак се менуваат идеите. Ама да знам што треба да се стави на тој слайд, или што треба да се стави у тој постер, или што треба како да се стави. Креатива мора. Тоа мора да е. Нема, знаеш, затоа што креативна слобода не знаеш кај ќе та однесе понатаму. Е така, пример, не знам, си цртам, јас си креирам слободно време и ќе почнам со една линија, на пример, и после не знам кај ќе ме однесе таа линија или ќе почнам со некоја идеја, па после нешто 3D ќе излезе и не знам, интересно е, само многу е кул. Исто кога немам идеја што да нацртам, само ќе земам, нели, ливче и цртка, ќе ја споиш со друга цртка и после ќе излезе нешто трето од нигде никаде, само ќе се зацрташ и нешто ќе излезе. Да. Ова е добро прашање за тебе. Што би сакала да ти биде signature style? Леле, знаеш дека за ова си размислував. Ја ти го имам приметено на твојот стайл уше со Иле, кога го правеше мудбордот. Што мислиш ти за мене? Subway Surfers. Чао. Чао, ова беше нешто што требаше да го чуам. Како се викаше вакво графити, онака стрит стайл. Окей, ја, кул. Не, иначе, јас графити имам цртано. Долго време сега веќе не цртам, ама графити е многу интересно и многу се што е поврзано со хип-хоп мене ми има влечено, значи ние сме контра скроз. Да, стварно? Да. А ти? Јас сум уметност пред 2-3 века. Пред 100 века, јас се што модерно сакам, многу сакам модерно. Јас се што е старо, јас сакам винтидж да ми е. Да. И музика и сега стил, не, ама и музика и у слободно време Моцарт. Да, иначе. Okay. Ме зезаат за тоа дека го слушам Моцарт. Стварно Моцарт го слушаш? Да. Знаеш дека си скроз личиш на човек што слуша Моцарт? Фала ти, тоа комплимент. Свириш нешто пијано? Не свирам. Тоа ми е жал што никад не сум фатила нешто да свирам. Ама ова ти беше сега тебе моментот, ова ти беше знак. Фала, дечки, сака запеам. Не, чекај, сакав нешто signature sign. Не се догажав за тоа. Стайл. Signature sign. Јана Андреевска. Не знам. Signature style. Нешто да, нешто стрит може, нешто модерн, нептен. Урбан. Не би рекла баш многу урбан, знаеш, некако многу урбано го замислувам како многу минималистичко, а ја ич не сум минималистички човек. Знаеш, ја дома цртежите што ги имам се скроз антиминималистички, се буквално како баскијат, се буквално ништо не е, се е шарено, наштракано, залепено. Да. Не знам. Сакаш детали или поише? Па вака се порано, имам цртано
природа, реализам и многу Пейзажи? пейзажи и многу се фокусирав на детал, значи исклучително на детал. И мислам дека се уште сакам детал, ама не ми е толку као, знаеш, не знам. Да. Научив некако на друг начин да го применувам, не сум за предител ствари за онака. Ја обожавам. Ај, Можам со сати да седам и само 3 точки да ги Не цртам. можам, човек, јас ќе полудам, буквално ќе шизнам. Ја неа така порано бев едно дрво, цртав 100.000 години и сега не можам. Сега ептен детали, ако нешто цртам би било као дел од тело, Да. или кога цртам, не знам, мртва природа или не знам, нешто такво. Еве, уште едно јако прашање, мора ли да знаеш да црташ за да си добар дизајнер? Дечки, Да си продолжиме. мора да бидете професионалци, значи Така е. нема мора да сте профи во уметничко сите да учите, Да. иначе се зебавам. Не мора да знаеш да црташ. Ја познавам многу луѓе што не знаат да цртаат, а се феноменални и се прекреативни. И мислам дека само мораш да си креативен. Да. Креативноста, Талентот е едно, талентот е само 2%, да, другото е работа. другото е работа. Значи, познавам и луѓе кои што не знаеле да цртаат и почеле, значи, работа и со тоа нешто постигнале животот. Има многу луѓе што се со талент и онака се као, знаеш што, па јас имам талент и окей, можам кога сакам нешто да си направам, ама не работат. Така да, equally мораш да знаеш како да ги применуваш двете, значи и талент и да си креативен, така да, мислам дека можеш да си креативен и да размислуваш малку поинаку за дизајн, затоа што не знам, ја пример пристапот, мислам како пристапувам ја за дизајни. Сега ќе ти кажем како пристапив за Скопје Cinema City. Значи на сите првото нешто што ни текнува и на мене првото нешто што ми текна беше филм. Филм лента, филм... Сите имаа филм ленти. Сите имаа филм ленти, значи не е за никаков си проект што го правите, многу е битно да идете контра на тоа што прво ви текнува. Значи мене прво ми текна филм. Јас сум као окей и гледав дека нешто не идеше, па сега нели Скопје Cinema City, па има сега Скопје, па ајде со згради, па ајде градски ѕид ќе го сликам, па идев да го сликам градски ѕид, па нешто едитинг, праење глупости, викам, знаеш што, не. Тоа исто и за логото. Значи, може дизајнот да ти биде еден круг, ама ако ти знаеш да смислиш приказна, ова е многу битно. Да си креативен, да знаеш да смислиш приказна. Сега ќе се надоврзам. За дизајн, особено, го сметам код скроз трет вид на уметност, пошто со сите видови на уметност ти продаваш приказна. Точно. Кажуваш со музика тој филинг, со цртање тој филинг, со што друго има, со литература тој филинг. Со дизајн е исто, само скроз. Пошто сепак мора да има приказна, мора да ја продадеш. Различно е. Има, знаеш, у денешница има многу уметници. Мислам, реално јас сум една нив што, знаеш, си цртам и као, онака сум као окей, па луѓето нека си го сватат милингот, ама, знаеш, не можеш така да пристапиш, треба да знаеш да смислиш своја приказна и така, некако да знаеш да раскажеш што е тоа што си го имал, со што си почнал. Вака, кои се 3 skills што се поважни од цртање за во дизајн? Да знаеш public speaking. Многу е битно public speaking. Значи, јас сум имала проблем со public speaking и како сум го надминала тоа, значи и како дете сум дъткала, сум имала проблеми такви, не знам, значи тоа да се надмине е само треба самиот да се to push yourself out of your comfort zone. Дефинитивно. Значи, ја идев на дебата за да го надминам тој проблем што го имав со public speaking и многу ми помогна и сега можам да станам и со многу голема самодоверба да презентирам презентација, зошто, како, треба да знаеш да имаш второ нешто, да имаш добар фонд на зборови.
Да. Не можеш да си неписмен и да излезеш и да сакаш да на некој клиент што ништо не знае, Да. на некој клиент да му представиш зошто кругов е така како што е. Да. Значи, мораш да имаш исто добар фонд на зборови. Трето, Ја би рекла креативноста. добро креативност, да, го спомнавме, ама не знам некој скил, hard work. Да, мора да се посветиш. Да, ако и да стварно не сакаш се откажуваш. Ја многу сум таква, сакам да се откажам и ќе си искувам косата и ќе плачам и на мајка ми ќе се јавам и на сите ќе им се јавам дека не можам ова го направам и на крај ќе го направам. Така да тоа би рекла. Мислам, не знам, овие три ствари се многу битни освен дизајн, значи за се што работиш во животот ти требаат овие ствари за да успееш. Што за тебе е добар вкус и како се гради? Добар вкус. Види се, има нешто што баба ми вика, а тоа е не можеш да коментираш за друг вкус, не можеш да дебатираш за вкус. Затоа што секој има различен вкус и ја можам да кажам едно нешто за некој, друг може да не се согласи. И мислам дека тоа е индивидуално, ме сакаш како што е со мене и со тебе, значи ти сакаш Контраст нешто пред скроз. 100 века, ја сакам сега тоа што е да. актуелно. Така да што е тоа што е добар вкус? Да, па види и да го следиш тоа што е модерно. А што мислиш еве ти сега, например? Мислам нека само секој за своето да се држи. Тоа да не се дебатира за вкус и не мора да се следи тоа што е модерното, пошто не знам. Да. Тоа Само држиш се да, за реално своето. за тоа ќе искоментирам. Едно е нештото да е модерн, друго е да е модерно и тренди. Ја не ги сакам стварите што се тренди. Да. Многу ми се одбивни, значи ајде сега што беа имаш едни маски со како беа едни со како лип-глос. За да стаиш од роуд, Тие. да стаиш карменче или што е лип-глос. Тие ми беа Да. мене лично, сори, не ќам ништо никого да навредам, супер ако си имате маски, мајка ми имаше таква маска, no offense. Ама мене тие ични ми се свига маски и сите почаа да ги носат и мене просто ми беа одбивни и се што станува по полека тренди, не знам, мене ми е така и со филмови, значи излегува не знам многу нови филмови и сите гледаат нешто и сега сите гледаат пета сезона Stranger Things и јас сум стигнала до четврта сезона и зинат не ќам да ја гледам зашто е многу тренди у моментот нештото да се гледа, не знам, нека одбивност ми се ствара. Ја кога ќе видам кога сите го следат едно исто кога го прават истото нешто, ја контра го правам. Скроз така ми е за фешн, значи обожавам кога луѓе, значи ако треба ќе се офарбаат зелени надвор ќе идат, ама многу ми се свија тоа затоа што е многу автентично, мразам едно исто облекување, мразам basic ствари. I don't like it. Да. Само што пооткачено, ако можам најоткачено, носам така би се носела, затоа што не знам, мене ми е лично тоа кул, може на некој не му се свига, тоа е again, ќе кажам, тоа е до вкуса, ама Да. мене лично така ми прија. А што би им рекла на тие што мислат немам талент? Леле, Ке стекнеш. Не. Значи имав еден случај ова со другарка го зборев. Она мислеше мислам дека нема талент и такви ствари и јас си кажувам дека не е талент. Знаеш, многу луѓе мислат дека во денешно време талент е да знаеш убаво да црташ, да знаеш музика, не знам, да свириш, да си талентиран као Моцарт, као не знам што, не се согласувам. Талентот е да знаеш како да го направиш, а работата е да седнеш и да го направиш и да го постигнеш. Ме сваѓаш? Не знам, луѓе што нема талент, не е тоа немање талент, мислам дека е тоа мислам дека не постојат луѓе што нема талент, мислам дека е само hard work, ако стварно нешто сакаш да го научиш, можеш да го научиш. Луѓе сите сме уметници. Сите сме уметници, така сме родени. Буквално на значи има некои луѓе што не знаеле да цртаат, не знаеле да дизајнираат. Cheers.
ASMR. Океј. Има некои луѓе што Океј, има некои луѓе што не знаат ништо и почале од нула и така, не знам, не верувам во неталент. Да. Не знам, и луѓе што се математичари, ја ги сметам како луѓе што се талентирани, зашто мене лично не ме бива во математика, никогаш нема ме бива во математика. Мене ме бива, не ја сакам. Сварно? Случило се. Тоа е проблемот. Талентот го имам, не ми се работи. Love-hate relationship. Love-hate relationship. Не, математика просто не можам да поднесам, значи така како што ќе ми каже професор, решавај, јас сум кој ќе ги решам. Еднашка, не знам, требаше нешто за тест, требаше нешто да вежбам, ја бев многу поназад. И имам постара сестра и се јавам и викам што да правам, викам не ми иде ништо и она ми вика само замижи и ќе ти дојде задачата во глава. Јас сум кога сваќаш дека ја кога замижувам гледам цела слика пред себе. Да. И она беше кога Ја викам окей, така Тоа- unrelated. Си го мислам често, мислам од секојаш од постоење на човекот, секојаш со некаква уметност сме се бавеле, пошто ние по природа сме сите уметници. Ама за да направиш нешто, за да представиш нешто, за да, не знам, да твориш нешто, мора работа. Знаеш што? Исто е на некои луѓе што викаат дека нема талент, мислам дека треба да се почне, ама да не се има страв. Многу е лесно тоа да се каже, а тешко е да се примени, истото и кај мене е, значи кај јас лично го осеќам, значи многу долго време ми требаше да почнам да се истакнам и да почнам да ставам мои лични работи што ги details. креирам на social media, особено зашто значи вака, нели ја прво почнав да цртам тоа природа, пејзажи, после направив одеднаш некој бум, нешто кубизам, Абстракт. нешто беше абстракт, беше скроз, имаше некој као имав многу позитивни коментари од луѓе, но имав и некој што ќе ми искоментираше као омага, шизофренична, не, или нешто такво, дали има шизофренија, сум као, знаеш, и пак ти треба многу courage, ти треба да немаш страв за да постираш, Да не се стремиш кон perfection, туку за надградба или како. Ја сега со тоа се мачам, пошто Да. треба да спремам портфолио, да цртам бла бла бла. И ако не ми излезе некој црташ како што сакам, Тоа е многу лошо. знам. Јас исто И мене полека исто, полека. Мене исто ми треба портфолио, зашто нели ја учам IB, имам Да. предмет што ми е визуелни уметности. И мене, значи, за крај на година, мене се ми треба и 3D, и 2D, да имам и видео треба да имам, се буквално Да. треба да имам. И не знам како да ти кажам, мислам дека они тоа сакаат да го видат, и сите imperfections што Да, се. imperfections. Они сакаат да го видат тоа и мислам дека тоа е тоа што ќе те внесе таму Да. кај што сакаш да бидеш, зашто никој не е перфектен. Да. Никој не е перфектен, значи јас мислам дека ништо не е перфектно. Тоа е измишлјотија според мене. Нели? Тоа е се искрено само глупи стандарди од секоја што постоеле и што треба стварно да си свој човек за да сватиш и да не ги следиш. Да, скроз. Да. I love. За кој бренд во Македонија би работела и зошто? Чекај сега да размислам. Добро прашање. Тан, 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 тан. 5 до 12. Да? Да. Зошто? Го знаеш брендот? Мислам дека да. 5 до 12 е многу интересно, мала работилница е тоа уствари. Shout out to Цефи. Многу ми се свиѓа она како дошла, значи, до тоа што го прави сега. Basically, она значи си прави своји облеки, си дизајнира, не знам, Ко принтови своје студио, прави. креативно да, студио? Своје креативно студио има скроз, не знам, прави беџови, прави менгјуши, прави што не прави буквално. И искрено би работела со неа и би работела со small businesses, Да. затоа што, знаеш, на некои такви луѓе им требаат помош.
и скроз би помогнала на некои такви луѓе, али некој вака поголем бренд, искрено не знам на кој бренд. Ја не ги знам нешто многу наши. Оние што прават традиционална македонска ко накит. Тие знам. Со македонскиот рубин, па со железца, па со... Да, стварно. Да, многу сакам накит, сакам такви, нели ти кажав детел, сакам jewelry, ситници вака да ги гледаш, да ги правиш. Mm-hmm. Мал бизнес, ама нешто што ми е стварно онака интересно да седнеш, да си правиш, да си црткаш, да скулптураш ли што и да е. Cool, nice. Да, едно време и ногти правев и кога ќе седнеш вака црташ, знаеш, па што правиш ногти? Да. Call me. I call you, I'm broke, please. Не, иначе не правам ја веќе ногти, се откажав од ногти праење, у животот имам 3 пати ногти направено. И секогаш цените ми биле ужасно скапи и не знам зашо мабетов се пренасочи на ногти, али нема везе. Не ќам да плаќам за ногти многу. Пошто многу се скапи. Многу се скапи и ги сваќам зашо се скапи, значи тоа е труд и работа и пари за лакови, за гелови, за свашта, ама again I'm broke. Ако имав доволно пари, ако имав пари за нешто така ги шиткам, окей, али некако ми е, не знам, за special occasions. Сега имаме добра тема за... Сите други беа лоши теми. Да. За дизајн и AI. И дали AI ќе ни ја земе работата? Истово прашање му го имав поставено на Иле. На Иле, да, ме текнува. Истото прашање и неговиот одговор за секогаш ќе седи врежан во мене. Он кажа не, никогаш нема да биде, значи AI никогаш нема да ги замени нема да замени дизајн. Да, нема замени дизајн. Уметност не може да замени. Не може да замени затоа што тоа што излегува од човечкиот мозок не може да излезе од AI. Значи AI е софтвер кај што црпи информации од веќе постоечки нешта. Од информации, а не од емоции. Точно, значи црпи информации од веќе постоечки нешта. Ме сваќаш, ја не сум видела AI нешто да иновативно да направи. Може нешто иновативно ќе направи инженерство, не знам, медицина, I don't know, сега дека не можам да коментирам зашто не сум стручњак, ама за уметност специфично не може. Јас мислам дека не може AI нешто да нешто иновативно да смисли и не би сакала, не знам, имам многу сум бунтовна на таа тема, многу ми ствара некоја одбивност, ја многу мразам ја, значи на академијава немаше дојдено некоја девојка, не знам дали се сеќаваш, беше од Англија беше, ама имаше учено со уметноста. Да. Беше дојдена од Англија, нели учеше во Холандија. Да. И она прави како не AI арт, ама некои нејзини ствари, па со AI ствари ги завршува со AI или го гледа на AI, она го прецртува. Да, ги преработува со AI и некако сам како што седав буквално на таа работилница, имав некој многу голем револт. Мислам дека тоа се осеќаше, мислам дека кај сите тоа се осеќаше, буквално имаше едно прашање као do you guys think that AI is art? И као raise your hand if you think it is. И сите се беше штана. Седат вака, чека. Штана буквално. Така да не мислам дека ќе ги замени вакво, не мислам ништо дека ќе замени AI, затоа што види, AI може да биде како добра алатка, може да се користи како добра алатка, може да биде, не знам, може да се користи како алатка, ама знаеш, AI секогаш постоело, буквално тоа што не аутокорект на телефонот, Siri, буквално, тоа е исто така AI. Да. Така, не знам, тоа што доаѓа од човекот од види, не знам, назад ќе се вратиме во историјата. Ајде во историјата се враќаме назад. Секогаш имало некоја нова случка, некои нови вакво реформи или револуции или што и да е. За нашиот век тоа е AI, ама буквално се што се случувало во тој период, се што луѓето го правеле, више не, со AI више луѓето не прават ништо. Да.
И тоа ме нервира, ја искрено не сакам да користам Имаш еден AI. quote, не знам, не можам да го најдам, ама нешто беше као како I want AI to clean my dishes and tidy but my not room. my шо беше Сега стои, морам да го најдам. да не ги AI. кажува моите чувства и нешто така беше. Don't Го имам видено и want- јас. Чекај, стои, don't want AI. Не, како беше? I want AI to clean my want dishes. AI to clean my dishes. Clean my dishes. Стои, бе, сега ќе ми излезе одма. Еве го. А не, имаџа стои. I want AI to do my laundry and dishes so I can do art and writing, not for AI to do my art and writing so that I can do my laundry and dishes. Значи, Го видов и браво. Ова е квотот на денот. Да, не би сакала AI да не замени и да не направи паразити. Глеј, знаеш што, мене многу ми е, што многу ме секира ова околу целава AI тема. Знаеш, кога луѓето почнувале да измислуваат коли или некои уметници, као, пример, Пол Сезан. Он доаѓа од провинција буквално и бил изфрлен од милиарда галерии и не го примеле нигде и тоа е случката со многу уметници, као не ги прифаќале затоа што се воделе спрема старото и неќе мистото се случи со AI. Ме сваќаш неќе AI сега дека е нешто ново и новиве генерации да почнат AI да го гледаат како уметност. Тоа мене многу ме секира и неќе нови генерации AI да го гледаат како уметност. Буквално ќе протестирам на улици ако Мислам дека полека така се случува. За жал. Не знам, бе, знаеш дека не мислам дека така се случува полека, мислам дека многу револт има луѓето. Да, главно AI сега за социјални медиуми го користат за да му Зборам за направи клипче, креативност за да... AI, ама AI чат GPT сите користиме, мислам, ја користам AI за школа, за види, AI е многу добро за ресерч и за давање идеи за такви ствари, I love it. Али скроз не би сакала да не замени. Да, мислам да не можеш SAA-2 да функционираш без да му побараш нешто на ChatGPT. Да. Не можам тоа да го поднесам. Така да AI, do my dishes, please. Така уште ми е чудно, не знам, ќе прашам некој нешто, пише му на ChatGPT, не може, ќе ставам на Google. И на Google има AI. Да, сега има AI. Ќе земам по книги, ќе барам по архиви. Види, тоа е потешко сега. Ако веќе стварно ти треба некој ресерч, боле да не се мкнеме по библиотеки, ама тоа што си било old school и било cool. Да. Дали користиш AI во дизајнот? Знаеш дека ја ми искористен од 2 пати и многу ужасни резултати сум имала. Многу лошо. Ни за идеја немам користено, ни за ништо. Значи, main платформа од која што црпам идеи е Pinterest. Love Pinterest. Како се спомнува? Да, love Pinterest. Pinterest, да. Ја можам со сати само. А ти користиш AI за вака? AI го користам, ќе пишам само да ми или да ми направи мокап, нели веќе готово нешто за мокап да ми направи. Не сум ја задоволна со мокапи. Јас сум многу задоволна, супер. Да, стварно. Да, мора да пишеш кој што треба. Не, јас скоро се разочарав со мокапи, тогаш за абстракт тоа што го правевме, ми го деформиса логото. Бев окей, знаеш што ќе научам мокапи ја правам, и предобри мокапи се ја правам. Го користам, пример, ако треба да скоцкам презентација, кажи ми што треба да има тој слайд. Толку, иначе за во дизајнот нема шанси. Добро, не никако, мислам, не знам, во дизајн не користам ја и може да биде да се користи како идеја, го поштувам, ако за идеја како алатка, за нешто такво, окей, ама вака. Цело да ти го измисли, мислам дека No. Од каде гледаш работи за инспирација? Да не остане на Pinterest. Да не е Pinterest? Да не е Pinterest. Сега ќе ти кажам. На Космос. Јас се извинувам, ама немам друго освен Pinterest. Guys, Космос, best shit ever. Друго на што гледам на Инстаграм, многу се инспирирам реално. Да, ја на Reels на Инстаграм. Има едно што се вика Save, ама SAVEE. Као тоа е нешто како Behance, Behance е добро. Тоа е нешто како Behance, ама е како Космос, ама е како Behance, како не знам што е, многу cool ствари има. На тоа не знам на што друго реално.
Не знам, и по Google реално многу се инспирирам и од YouTube искрено многу се инспирирам, гледам уметници што прават и така ја се инспирирам. Така да од секаде црпам инспирација и реално од секој ден ми Мене Pinterestот ми е толку добар. Да, и мене Толку добар, значи се има што сакам да го видам. Знаеш, Pinterest ми се свија многу као платформа затоа што одма пример ако срчам ја цвеќиња и после наредниот ден секи месец цвеќиња и ми се свија што многу брзо се менја алгоритмот. За разлика од TikTok или Instagram, сега ја немам TikTok или Instagram на пример, треба 200 години, 200 видеа да изгледам за да мене за да го направам алгоритмот така како што сакам да го направам и тоа ужасно ме иритира. Мене Instagram брзо ми работи еден ден, пази стварите што ги имам и следниот ден ми се појавува нешто за формула од нигде никаде. И цел фит со формула, викам од кај се. Да, буквално и мене сега. Дали пошто е тренд и нешто се случило некој чек, сега мене ствариве со Epstein што ми скачаат со Epstein файл. Сакам да се бољи да не се интересираш, буквално сакам да се убијам. Не, скроз имам два акаунти, на вториот акаунт ми скачаат сите глупости, а на првиот акаунт највеќе си седам и сите такви art and design ствари си ги гледам и I love it. Да. Не знам. Pinterestот ми е сега што забавли што го правевме. И викам мај со кучиња. Пошто сите истото куче го користе, викам дај нешто на Pinterest ќе најдам. Значи FYI правевме social media дизајн за Bubbly Pet Wash. Да. Тоа е self-service dog wash у Скопје. Self-service dog wash у Скопје. И правевме social media campaign за тоа. Скроз. И скроз. И да, и требаше кучиња да гледам и у еден момент цел Pinterest мене беше кучки гледам само. Да, и ми е смачено веќе од кучки таа ги гледам. Иако што сум cat person, али нема веза. Стварно? Да. О мај. Ама сакам и кучки и мачки. И кучки и мачки. Куциња и мациња. Е така си. Двете ги сакам. Куца. Ми звони баба ми. Ја би се кажи. Најлошо поздрав на камера. Кажи поздрав за камерата. Не, ај кажи пак. Не, кажи ај пак поздрав за камерата. Поздрав за камерата. Чао. Имаме да мал челендж за тебе, да дизајнираш лого во 60 секунди. За NU. Чекај таймер. Лева 60 секунди. Ајде, 3, 2, 1, старт. Ајде, графити артист. NU, чекај ма застојам некои сенкици да направам. Ова личи ко NI, кога да има И. Тука значи ја правам сенка да стоим. Да се консултирам со самата себе си стоим. Моја приложи иначе. А ова шо е сенка како е? Може гума. Не белава. Имам прсти. 10, 9, 8, 7. Да бројам уште, да не бројам. Добро. Уште 4 секунди ти остана. Дечки, дизајнот за ова е NU. Тоа е тоа. Жите public speaking, не знам, NU, зашо е NU, затоа што NU. Да. NU. Мене, кога ни даваа стикерчиња, да си лепиме на лаптоп и на таблети. Добро. И јас си го залепив за кога ќе го отворам лаптопот да може човекот што седи пред мене да види NU. Ја го затворам лаптопот и гледам дека јас можам да видам NU. Ми е интересно пошто вака го превртиш пак кажува NU. И многу ме јако логото. Nice. Не, иначе мене не знам зашо ова ми текна у првиве. Па добро да 60 секунди имаш. 50 секунди, али окей, it's fine. Да. Не е fine, али нешто. Не знам ова да го објаснам искрено, да ви кажам право, ова не се објаснува. Јас не функционирам за 60 секунди. За стипендиите? За стипендиите консултирајте се со вашиот лекар или фармацевт. Баш така. Дечки, за стипендиите имаме 30.000 денари До 30.000 денари консултирајте се со вашиот лекар или фармацевт. Поздрав. И like and subscribe. Стигаме до крајот на подкастот. Јана, супер си поминавме. Супер си поминавме. Like and subscribe. Тоа е тоа. Чао, чао.